Скоро, скоро. Имаше нешто проблем со владата таму, не знам, нешто не им фаќа око нешто, шо е работата, не знам. И ние се крстиме, и они се крстат, православни. Друго, шо ќе ви кажам? А зошто ја викаат Руска црква? Па оти они финансират. Тај од тука беше отецот наш, ама се помина фана го короната во Русија. Заврши таму, ама тука сакал да има црква. Има и у Радишани, у Скопје, има таму. Брат имаше таму, помина си он. И тука е ово, и така се работи, и те работи се и ден денес. Бевте ли таму? Бевме, да. А, па работи се, вика, финиш е, при крај. А, сега пред месец дена имаше еден повик за некаква средба во црквата, македонско-руско пријателство и така натаму. Имаше проблем, Што беше работата? Немам појма. Нешто има проблем, има. На некој од тие владините не им одговара на некој нешто. А се одржа некаков собир или не? Не, не, тука ништо не е имало. На телевизија гледав. Што друго, нема што друго. А кажете ми, какво е расположението меѓу луѓето во врска со црквата? Е, те са, не можам да ти кажам. Никогаш не е имало таква црква, сами исто. Нема врска, оти е руска. Ние сме православни, они се православни. Тука горе имаме друго ричете, там погоре има исто манастир. И на него се работи се. Ама немам појма, нема ништо од тоа. А жителите на Блатец како се расположени? Проруски, прозападно, проевропски? Ништо, никој не реагира на тоа моментално, не. Тие там владите, они си нивното карат. Се од нив там. Тука нема ништо.